угостителите да продолжат да се придржуваат на одлуката на владата и да не ги отворат угостителските објекти, бидејќи забраната за нивно работење се уште на сила, апелираше директорот на Државниот пазарен инспекторат Стојко Пауновски. Затворени се вкупно 5 угостителски објекти во Кичево, Охрид, Тетово и Струмица, а за објектите во Охрид и Струмица се следуваат и кривични пријави. Многу објекти се осмелија да дури и во полициски час отвараат и се собираат луѓе. Се што го правиме за здравјето на луѓето. И синоќа, и прексиноќа имаме затварани објекти и во Тетово, и во Врапчиште, и во Гостивар. Упатувам апел, барем во полициските часови, да не доаѓа да и во ноќните часови инспекторите кои што се по цели денови на работа, да бидат повикувани од полицијата за да затвараме такви објекти, бидејќи пред се сите оние кои што одат во таквите објекти, прават еден вид загрозување и на нивните семејства. Инспекторите од Агенцијата за храна и ветеринарство влегле во маркети, продавници, пазари, месарници. Еден од трговските објекти заработил прекршен платен налог заради промет со небезбедни производи, а имало и такви со лоши хигиенски услови. Воедно се евидентирани 5 прекршока за непочитување на замрзнати цени или несоработка при надзорот во повеќе населени места и се запечатени 3 кафемати во Штип. При контролите извршени во Виница, Кочани, Пробиштип, Делчево, Ресен, Прилеп, Кичево и во Скопје, евидентирани се 18 прекршока за непочитување на одлуката за лична заштита и еден прекршок по одлука за ред и дисциплина пред и во трговските објекти. Пазарните инспектори во овој период постапуваа по утврдени неправилности и притоа затворија вкупно 5 угостителски објекти и тоа во Кичево, Охрид, Тетово и Струмица. А за објектите во Охрид и Струмица ќе следуваат и кривични пријави. Воедно се евидентирани и 5 прекршока за непочитување на замрзнатите цени или несоработка при надзорот во повеќе населени места и дополнително се запечатени 3 кафемати во Штип. Инспекцијските служби ќе продолжат да функционираат со пол капацитет за заштита на населението од вирусот, велат од Советот. Освен заштитата на работничките права, храната и лековите, инспекторите ќе проверуваат дали и како се запазуваат редот и дисциплината во трговските објекти.